Јас сум Мајлинда, родена у Албанија, у Лежа, мужена во Тетово, мајка на две деца и згрижена три други. Имаше еден момент кога ја видов на YouTube една од што седеше од дом. И многу ми беше жал. И една другарка дошла на кафе ке мене и ми вика: „Линда, знаеш, има, можеш да земеш, вика, деца у дом, вика. Ај, ај, вика, може да правим добрина, зашто да не правим, вика.“ Тој ден кога ми дошло дечето, не знам, радост, многу, многу радост, а многу се плашев. Знаеш, се не е лесно, 13 дена беше дечето. Детето нешто плачеше од млекото што и се смени. Ами толку ми беше тешко како ќе биде. Дали ќе можем ја да ја згрижим, дали ќе можем ја да бидем успешна за тој дете. И после дечето се смири, не плачеше многу, ама така се сплашев. А ја таа малку да вика, ја се плашев. Ама све ми беше океј. Дечето се посвои, супер место. Тогаш ми беше најтешкото. Ја сакам среќа да има цел живот за таја дече. За оваја дече што имам сега, што се грижим. Имам 3 месеци пол. И многу ми е убаво со него. На секој дете треба внимание, љубов, да е исто да гледаш како твој, да не ги делиш. За секој човек што сака да биде згрижувач, и треба трпение. Ние викаме, ако сакаш да земеш енергија, те дечето. Се гушкамо, се смеемо. Многу ми е мило. Јас се грижим со нив и нив многу ме сака. Претерано и сакам многу. Најдобро што може човек да прави. Да биде згрижувач.